Од 1 август пациентите со астма и ХОП ќе го земаат лекот Фостер само со партиципација од 280 денари. Од 1 јануари пак Ксарелто против згручување на крвта ќе биде 160 денари во аптека. Ова денеска го најави директорот на Фондот за здравствено осигурување. Поголем избор на брендови од иста генерика може да донесе пониски цени за пациентите. Овие околу 50 милиони денари само со ово намалување од 800 денари на референтната цена што имаме кај Фостерот, ние нема да ги употребиме за купување на автомобили, туку ќе ги употребуваме за до Нова година воведеме лек од најнова генерација за истата категорија на пациенти за астма и за хронична обструктивна болест. И покрај проширувањето на позитивната листа со антикоагулантни лекови, пациенти доставиле претставки за две аптеки во Скопје и пет во Битола, кои не им ја давале терапијата на рецепт, туку ја нуделе приватно. Од фондот вчера почнале со засилени контроли за да утврдат кој не работи согласно договорите. Ние имаме во договорите со аптеките предвидено казни за недостапност на лекови на позитивна листа, сите лекови, не само новите лекови. Значи, сите аптеки се должни, спрема договорот што го имаат со фондот, да се сите лекови на позитивна листа достапни. Поради финансиски товар, дел од помалите аптеки немаат скапи лекови, но треба да знаат каде пациентот може да го најде на рецепт. Сања Димитровска, Сител телевизија.